Согласно измените на Законот за персонален данок на доход, во тек е новата процедура за пресметување и плаќање на обврските за персонален данок на доход. Според тоа, пресметувањето на данокот се врши со поднесување на електронска пресметка за приход и данок до Управата за јавни приходи преку новиот систем е-персонален данок. Обврска да поднесат електронска пресметка за приход и данок имаат исплатувачи на приходи правни лица, кога исплаќаат приходи по сите основи на физички лица резиденти на Република Македонија и на нерезиденти, освен за исплата на плата на вработени лица, физички лица резиденти кои остваруваат приходи од други физички лица и приходи од странство, освен за приходи од вршење на самостојна дејност, како и физички лица нерезиденти кои остваруваат приходи од други физички лица во Македонија. Од Управата за јавни приходи подсетуваат секој граѓанин, односно физичко лице, да се регистрира на системот е-персонален данок. Со Законот за дополнување и изменување на Законот за персонален данок на доход, од 1 јануари 2018 година се воведе нов начин на пресметување и плаќање персонален данок на доход со поднесување електронска пресметка до Управата за јавни приходи преку системот е-персонален данок. Со цел на времено прилагодување кон новиот начин на пријавување, пресметување и плаќање персонален данок, препорачуваме секој граѓанин, односно физичко лице, да се регистрира на системот е-персонален данок, односно e.pdd.ujp.gov.mk. Од Управата за јавни приходи информираат граѓаните за приходите кои подлежат на одданачување, а се остваруваат во земјата или во странство. Од 1 јануари немаат повеќе обврска за поднесување аконтативна даночна пријава. Почнувајќи од 2019 година, УЈП ќе им издава пополнета годишна даночна пријава на граѓаните преку системот e.pdd.ujp.gov.mk за приходите кои ќе ги остварат во 2018 година. Граѓанинот ќе има обврска само да ја потврди или коригира пријавата. Од Управата за јавни приходи наведуваат дека со законските измени и новите даночни процедури за персонален данок, физичките лица кои остваруваат приходи од продажба на сопствени земјоделски производи, за приходите остварени почнувајќи од 1 јануари 2018 година, немаат обврска за поднесување пријава за регистрација на обврзниците кои остваруваат приходи од земјоделска дејност.